Јас, кога се запишав во училиште, кога почнав прво одделение, засакав едно девојче. Но имаше еден проблем. Проблемот беше што од прво до трето одделение ми беше срам да ѝ кажам. Но, сепак, ја сакав. Више, кога почнавме четврто одделение, се чувствував похрабар. Еднаш кога ни завршуваа часовите, ја застанав и ѝ кажав. Потоа, од срам почнав да бегам, фатив магла. Следниот ден, таа ме прашуваше многу прашања околу тоа. Многу. И јас нормално ќе одговарам со да. Но кога ме праша зошто ја сакам, ќе ѝ кажав. И фалеа два заба, и се замаглуваа наочарите, се сопињаше. Добро, ме сопре, ми кажа дека ми е скарана. И ја што направив за толку да ми се скара? Ништо лошо не кажав, ме праша и одговорив. Не знам што. По неколку дена, ние со поглед ќе се смиревме. Каква магија, не знам. И нормално ќе продолжеа прашањата, прашуваше, прашуваше, некои се повторува, ама нема врска. Во пето одделение више се чувствувавме поголеми и нормално немаше ни прашање више. И немаше ни прашање. Денеска на базарот имав една другарка која исто така ме сакаше. Таа, кога не виде со мојата симпатија, таа нас ни се налути. Више, добро, денеска сме смирени со нејзе, ама тогаш ни се налути. Нас ни беше ни и гајле зашто ни се налути. Ние си останавме со нејзе. Но, ајде, таа секогаш ме испраќаше мене до порта, кога си одев од училиште и ме испраќаше со гушкање, како и денеска. И тоа беше мојата симпатична приказна.